Денеска на мое големо задоволство сме во овде во Обштина Демирхисар, каде свечено го предаваме во употреба 41-то повеќенаменско игралиште од вкупно 100-те кои што се предвидени со проектот на владата на Република Македонија. Меѓутоа, мора да потенцирам дека вкупно 51 повеќенаменско спортско игралиште до сега се изградени. Кога сме ке спортските објекти, сакам да соопштам и еден демирхисарски куриозитет со предавањето во употреба на овој капитален спортски објект, како и со престојната реконструкција на фудбалското игралиште, Демирхисар ќе стане град со најмногу спортски објекти по глава на жител. Во градов имаме 11 спортски објекти или по еден спортски објект на 230 жители.